Зоран Стоилков од Смолари веќе 14 години се занимава со одгледување на ноеви. Според него, овие птици не бараат посебни услови за одгледување, а придобивките се големи, бидејќи од нојот се користи сѐ. Тој вели дека причината поради која го намалил бројот на ноеви е немањето на специјална кланица во Македонија. Во моментов тој одгледува само четири. Придобивките се многу. Многу се придобивките, едноставно од нојот буквално сѐ се користи. Ништо не се фрла. Кога ќе почнеме од нокти, па трепките горе се користат за вештачки трепки за женските. Нема, буквално сѐ се користи, ништо не се фрла од нив. Ништо. Месото, што е во западот, не знам, во Струмица не сум видел, во Скопје исто не сум видел, нивното месо се продава на берза. Секоја месо има своја одредена цена, секоја категорија месо. И што е најбитно, месо без холестерол. Според Стоилков, посебна грижа ноевите бараат само кога се мали, односно до 3 месеци. Што се однесува до климатските услови, ништо не им смета на овие птици, вели тој. Тие се многу интересни, а агресивни се само мажјаците, и тоа во сезона на парење. Во однос на јајцата од нојот, вели дека се продаваат и кај нас и дека од едно јајце можат да се најадат седуммина. Најголемото јајце досега на неговата фарма тежело 2 килограми и 253 грама. Животниот век на ноевите е од 60 до 70 години. Интересна животина, мила животина. Е, сега во текот на парењето, мажјаци се агресивни, многу се агресивни. Кога се парат, во нивната територија не смее да влезе никој. Буквално никој не смее да влезе. Нивното живеалиште е само да има на стрешница, некој пат кога е многу лошо време, кога е ладно, да влезе да се, што викаме ние, на завет. Не, да не ги дува ветер. А иначе, зимно време, снегот си паѓа врз нив, они си лежат, 20 сантима снег на земјата, 20 сантима на него снег. Е, сега, кога ги храниме зимно време, кога ќе фати многу ладно, тога ставаме по малку пченка во храната, малку да се залујат, за да не им е многу ладно. Ја видам први како оваа зима, беше, не, прилично ниски температури беа, па во секој јадење им ставав пченка внатре да се залујат малку, да не е многу ладно. Иначе не е проблем, они над снег си спијат, надвор си спијат, на дожд си спијат. Стоилков вели дека луѓето купуваат месо и јајца од ној затоа што се многу здрави. Производите од нојот се трошат претежно на странскиот пазар, а на домашниот голема е побарувачката за јајца.